Здраво, дечки, како сте? Добро дојдовте во моето ново видео, дечки. Покрсти 2026, дечки. Денеска, како и претходната година. Каде одиме, Јана? На Покрсти. Нормално, така да. Дечки, денеска ќе гледате влогче. Како одиме на Покрсти, исто како и лани. Не знам дали ќе биде, или ќе се дешават нешто интересно, али ќе гледате, реков да ви снимам, тоа е тоа. Дечки, до каде сме, кажи им? До кај крстот. Стигнавме, дечки, до крстот. Се утепав пет пати. Се измори, Јана, а? И се утепав, паднав. Да, излегла со скиот памет по фармерки. Тоа е која е глупа. Нема што да се прави, така да, дечки. Викаат, чистен е патот, убав е. Патот поне чисто дуани. Добро, дечки. Важно. Стигнавме до кај крстот. Сега продолжуваме понатака после и се гледаме после. Одиме. И дечки, уште мирно сме паднавме, Јано. Не, Јано падна еднаш. Јано падна еднаш? Ја еднаш паднав. Да. Онде кај, ба, Желка. Гледај во камера. О, Желка, да. Еднаш паднав пред да почне првото закленување. Сега за малце, пред да почнеме видео за малце. Аха. И еднаш паднав, да. Не, не. Држи камерава, води го влогот. Ја да сликам. Дечки, значи, покажи ми се, па сликам. Тоа е фотограф. Еве го фотографот. Ама не сум ангажиран фотограф, туку Дечки, значи, сликам оти сакам. Се упатуваме кон старата црква. Не знам дали ви снимивме нешто. Камерманот ми вика да потрчаме. Значи да. Сега од кај крстот не знам дали ви снимивме нешто, ама кај стара Снимивме едно кадарче. Кај Јано, камерата ми обратно. Ај, бе. Добро, значи, еве колку гужва има, значи, полно е. Не сме ни први, ни последни, туку средина сме. Значи, да, не сме лоши. О, сега колкава угорница. Дечки, гледајте. Ако може да се види. Ау, голема угорница се фаќат. Дечки, Јана не знам да ви држи камера. Се гледаме, дечки, после. Дечки, стигнавме до старата црква и сега тука имаме една пауза. После продолжуваме по пат и да стигнеме така до црквата на долу во градот, тоест главната црква. И тука завршуваат нашата рута и влогот, логично. Си направив едно 200 слики овде и после продолжуваме со сликање, само малку пауза, на следните заклинувања продолжуваме со сликање. Може да ви покажам овде, можно е да ви покажам некои од сликите сега, можно е да гледате, а ако не, ќе ги гледате на Инстаграм УФ Кико фотографи и ufkiko.jt и на Facebook страницата УФ Кико фотографи. Дечки, скоро при крај сме со рутата, остануваат уште малку и Уште едно заклинување. Мислам дека го завршуваме. Јано, што има да кажеш? Браво, браво. Тоа е, дечки, уште малку остануваат. Заклинување остана. Уште едно, да, уште едно, дечки. Уште некоја сликичка да направам. Ќе ги гледате сликите, како што реков, на Facebook страната, можете да одите УФ Кико фотографи, на Инстаграм ufkiko.jt и Кико фотографи, таму можете да ме следите и да ги видите сликите што ги направив денеска. Не се нешто посебно, не се занесувам, али, дечки, тоа што е тоа, почетнички слики, може да поминат. Јано, што имаш да кажеш за моите слики? Ужас. Браво. Сестрата секогаш е најголема поддршка, како што знаете, дечки, така да. Тоа е, одиме. Да, дечки, тоа е тоа од Ова видео. Велигденски коли и Покрсти 2026, дечки, во продолжение. Можда ќе ви пуштам слики ако се спремни да гледате кулите и Покрсти, дали така, на? Да, ја немам сила. Ќе им пуштиме да гледаат. Сега, дечки, фала ви што го гледавте ова кратко влогче, толку имавме време, снимаме, толку снимавме. Ако ви се допадна, Ставете лајк. Ако не ви се допадна, ставете дислајк, ставете сабскрајб, ако сакате следен гивавеј на 2000 сабскрајбери. Поздрав, се најубаво, се гледаме во Наредно видео. Чао! Славете го Господа, зашто е добар. Господа.